Ова е четврта премиера на Народниот театар Антон Панов за сезонава. Работена е по текст дебитантски на авторот, струмичанецот Борис Јанков. Кој не изненади со неговата работа, бидејќи овој текст е пишан по мотивите на професор доктор Драган Ташковски, по истоимениот роман, нели, сега и пиесата, која е пишувана во стих, кој е една од најтешките драматуршки, нели, зафати и кој успешно ја има доловено нашиот Борис Јанков. Авторот Јанков истакна дека му претставува особена чест што неговото првенче е објавено како пиеса, а сега и поставено во претстава. Иначе се работи за едно класично дело, би рекол така, со една фундаментална длабочина, со голема сила, презентирана на еден возвишен естетски начин, наречен поезија. Режисерот Бранко Ставрев истакна дека Јанков не ги измислува ликовите и настаните, туку ги наоѓа во средновековната историја и од нив создава сопствена уметничка слика и поглед на свет. Ние не се заложувавме актуелноста на претставата да ја откриваме, но мислам дека гледачите лесно ќе можат и нашето совремие да го препознаат во ова далечно време, нели, кое во поговорот на драмата е наречено како илјадолетна, нели. Ми се чини дека така и се појавила пиесата по повод 1000 години, нели, од пропаста на Самуиловото царство. Значи, се работи за пропаст. Главниот лик на царот Владислав го глуми актерот Стојан Велков Трн, кој вели дека преку него се исткаени по различни психолошки состојби. Во се тој контекст, мене најбитно како актер ми беше да ги донесам на сцена заедно со режисерот и со колегите сите тие работи кои што се случуваат во самата пиеса, братоубиствата, практично психолошкиот процес низ кој минува еден човек, читајќи ја или играјќи ја историјата. Тоа е предизвик за еден актер и Директорот на Центарот за култура Ванчо Патриков вели дека по 100 дена на функцијата досега оствариле седумдесетина настани во институцијата. Најпрво ми се чини дека направивме добри услови за работа во оваа дејност. Покрај тоа, во Центарот за култура се случија околу 70 настани за тие 100 дена. И најголема радост е што успеавме овој проект да го задржиме, бидејќи Министерство за култура на некој начин сакаше да ни го одземе овој проект. Успеавме да го задржиме и еве на прагот сме на премиерата. Во претставата Царот Владислав играат 14 актери, дел пензионирани, кои по 20 години повторно се враќаат на сцената. Сценографијата е на режисерот Бранко Ставрев, а костимографијата на Елена Дончева.